Во Обштина Гевгелија се спроведа акцијата за замена на уличното осветување. Од влезот на градот до кружниот тек заменети се старите дотрајани на триумови арматури од 250 вати со нови лет арматури од 100 до 150 вати. По завршувањето на тендерската постапка за одражување и проширување на уличните мрежи, Обштина Гевгелија набави 95 нови лет арматури со кои градот ќе биде подобро осветлен, а истовремено ќе се заштеди и на електричната енергија. Според калкулациите, со поставањето на новите лет арматури годишно ќе се заштедат 612.000 денари. Исто така променети се и лет арматурите на потекот од кружниот тек до грчките згради на булеварот Гевгелија. Замената ја извршија општинските служби од Одделението за комунални дејности. Целта на поставањето на новото лет осветлување во делот со бреќениците и локалните патишта во зоните на живење е дополнително да се зголеми енергетската ефикасност на системот за улично осветлување, да се заштеди на електрична енергија, а истовремено да се подобри социјалната и сообраќајната безбедност, истакна градоначалникот на Гевгелија Сашо Поцков. Во месеците март и април извршени се 18 интервенции за отстранување на дефекти во уличното осветлување. Сите овие барања се решени, а отстранувањето на дефектите се врши континуирано од страна на фирмата изведувач која постапува не само според пријавените барања, туку и според увидот на надлежните општински служби за состојбата на уличното осветлување. Подеднакво во Гевгелија и во другите населени места, бидејќи целата општина е покриена со мрежа на улично осветлување.